Кои се повари достојни? Дали пишаните медиуми или електронските медиуми? Јас не би ги делела на тоа кои се повари достојни по типот на медиум, туку би ги делела по тоа кои работи професионално, а кои не работи професионално. Кои ги почитува стандардите на новинарската професија. Да се проверат информациите, да се дадат докази кои што лесно може да бидат проверени, да се даде едно уверување дека информацијата која што е кажана е навистина точна, избалансирана, дека води сметка сечија гледиште да биде представена. Така што на тој начин можеме да определиме на кој медиум може да му веруваме, а кој медиум навистина не треба да биде земен предвид кога станува збор за определена тема, доколку не ги почитува таквите правила.